За нас, Розевиот октомври е 365, а некогаш 366 дена во годината. И всушност не само за нас, туку и за нашите семејства. И ни треба голема поддршка, независно дали одиме секој месец да примаме терапии таму, на онкологија или не, затоа што ние живееме и доживотно, било колку да се скапи или ефтини лекарствата кои што ги примаме, ние доживотно ги примаме. И ракот, народски кажано, не е како грипот, пупу, не важи за 3, 5 или 10 дена да помине. После првиот шок, прво треба самата личност, самата таја да се избори дека би шо би досега, од сега одиме наново. Самата личност треба да свати дека да се сврти, тоа ми го рече една многу драга личност, дека доста е да бериш гајле за сите околу себе, да не се гледаш себе си. Господ ти даде втора шанса, што ретко кога се дава, искористи ја најдобро што можеш. Е, па, значи, шом Господ ни даде втора шанса, треба во најдобар можен начин тоа да го искористуваме. Неќам на мојот грб некој да си пиши поени, оти јас кажав, мојата дијагноза е ЦА50, а имам еден број, што си го имам од онкологија, тоа е мојата самица. Никој да не дојде до таква самица.